Обемен ред се најде пред тетовските советници на денешната седница, иако неколку од точките беа повлечени. Се гласаше за предлог одлука за збратимување, за именување членове во Советот за безбедност на собраќајот и за представници во Совет за превенција од малолетничка деликвенција. На дневен ред се најде и студијата за основање под станици на територијалната противпожарна единица. Збратимување на општина Тетово со општина Башчелиелвер, Истанбул, Република Турција. Со ова одлука ќе се воспостави меѓународна соработка во областта на економија, култура и други области. Ќе има заеднички активности на општинство, уметничко и образовна областност, ќе се организираат заеднички посети и слични. Во општинскиот совет ќе биде поважна точка и спречување на деликвентните дејности, која ќе биде составена од 17 членови, вклучувајќи различни институции, као адвокат, значи има представници од адвокатска комора, здружение на граѓани, суди за малолетници, локални, ќе има членови од локалниот младенски совет, од општинскиот совет, единици за социјална заштита за деца, ќе има и од советите на родителите на основните и средните училишта, значи ќе биде составен еден ваков формат каде што ќе почне со работа. Исто така во општина ќе се формира совет за безбедност на сообраќај, од кои 19 члена, од кои 4 ќе бидат советници. Поважни точки во оваа седница исто така се предлог одлука за донесување на статутот на општинско јавно предпријатие Шари Тетово и предлог одлука ќе биде за давање согласност на програмскиот план за ова година. Значи од 1.5. до крајот на година. Со ова, значи, веќе се формира ова предпријатие и ќе почне со работа. А за пожарната ќе се формираат подединици, значи 3 подединици. Едната ќе биде заедно со Општина Теарце и Егоновце, една подединица таму ќе се формира. Другата подединица ќе се формира заедно со Општина Боговина и Брвеница, заедно ќе биде. И едното ќе биде за Општина Желино. Ова се направи за да овие пожарникарите што се во Општина Тетово да се поделат, значи, на овие трите рурални општини, да нивната работа да биде поефикасна. Иницијативата на министерката Славјанка Петровска за подигање на спомен обележје во чест на загинатите припадници на безбедносните сили, кои своите животи ги загубија во масакрот кај Вејце, советниците од СДСМ ја предложија до Советот на Општина Тетово. Заради оддавање на почит кон загинатите припадници на безбедносните сили на Република Северна Македонија, кои своите животи ги загубија во масакрот во Вејце, поднесуваме иницијатива согласно член 18 од Законот за меморијалните споменици и спомен обележија Советот на Општина Тетово да донесе одлука за подигање на спомен обележи. Овие настани не треба и не сме да не разделуваат. Напротив, тие треба да бидат паметник од минатото, грешките да не се повторат и страдањата да не оживеат. Оваа иницијатива ќе поднесеме ние како советничка група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а по предлог на министерката за одбрана Славјанка Петровска. Ова ќе го предложиме како точка на дневен ред за денешната седница Советот да го усвои. Предлогот не беше усвоен. За негово додавање во дневниот ред гласаа само 6 советници од македонскиот блок. Останатите гласаа воздржано.